Невремето кое што зафати голем дел од територијата на Република Македонија во текот на вчерашниот ден, не ја одмина ниту Пелагонија. Најголема штета претрпеа земјоделските производители од село Оптичари, чии површини се наоѓаат во атарот Нова Село. Според нивните кажувања, поројниот дожд и град кој заврна само за половина час вчера попладне, направи големи штети врз нивните земјоделски култури. Во рок од нецели 30 минути направи голема штета. Падна дожд, значи, околу 45 литри, а и доста град. Значи, негде 12 сати после невремето, градот уште седи, уште е видлив да се види на некои делови од површините. Вчера некаде околу 18 часот почна да врни и направи голема штета, едно 30 минути врнеше град, мешан со дожд, направи штета на пиперо. Јас имам 6 декари пипер. Па еве, гледате, скоро тој е оштетен. 90, 100% е оштетен. Локалното население вели дека дожд каков што го погоди овој регион во текот на вчерашниот ден, не паметат во последните неколку години. Оштетено е негде, да речам, градинарските култури се 100% оштетени, нема што да се надеваме на тоа. Негде околу 60% е оштетена пченката. Значи, имаме оштетување доста. Покрај земјоделските површини во атарот на село Оптичари, големи оштетувања има и на површините засејани со пченка на земјоделскиот комбинат Пелагонија, на потегот од село Новаци до село Оптичари, каде штетата на дел од поплавените површини се проценува на околу 90%.